Уметникот Дарко Богданов од Виница деновиве со јавноста сподели уште едно ново издание од 44 стрип табли, комплетирани во една стрип приказна, „Витези од соседството“, приказна базирана на вистински случки, а која го чинеше 7 месеци долготрајна и макотрпна работа по цели 12 часа дневно. Стрипов е базиран врз два раскази од еден пријател на Јордан од Америка, кој даде дозвола да го адаптираме. Значи, станува збор за урбана приказна, не е со некоја историска или таква тематика веќе видена. Значи, се случува во реално време, со реални проблеми, двајца млади луѓе презимаат некои постапки и после тоа ги сносат последиците. Меѓутоа, за сценариото на цртежите на Дарко се погрижи неговиот долгогодишен соработник Јордан Коцевски. Мислам дека сето тоа накрај излезе така доволно добро. Скромен сум, излезе супер. Посебно кога ќе се види со се цртежот и на некој начин сепак го држи тој, ете, веќе и Никола ми рече, го има твојот потпис, во смисла дека кога ќе почнете да читате, очекувате едно, меѓутоа секогаш крајот колку толку ќе ве изненади. Секоја, посебно овој стрип, мислам дека има многу повеќе зад самата позадина, затоа што навлегува многу подлабоко во одредени проблеми и не се сведува на обични сцени со акција и сцени со, како што рече Дарко најдобро, обични луѓе во, ете, необични ситуации. Промоцијата на ова трето стрип издание на Богданов ја организираше Домот на културата „Тошо Арсов“, а печатењето го помогна Министерството за култура.